Земјоделци, лозари. Честитајќи им го гроздоберот на Кавадарчани, републичкиот пратеник Панчо Минов потенцираше дека и понатаму останува најголемиот поборник за земјоделците во собранието, бранејќи ги нивните интереси. Тој нагласи дека досега успеал да сугерира кон пратениците и владата за мерките кои можат да бидат поттик во земјоделието. Сакам да изразам една информираност по однос на застапувањето мое како пратеник, обеќањето и ветувањето дека преокупација ќе ми биде во делувањето во парламентот лозарството. Се трудев овие осум месеци да го исполнам целосно. За жал, констатирам дека покрај позитивните ефекти не се успеа со исплатата на старите долгови на лозарите, најповеќе по однос на Повардарие, а исто така и винаријата Стефани, популарно Петра. И информацијата е дека тоа застапување ќе продолжам да го залагам и во наредниот период на парламентот и преку пратенички прашања кои што сега после 100-те дена од влада ќе профункционират и преку престојната интерпелација на министерот за земјоделие. Решенија има. Сакам да ги уверам сите лозари дека и застапувањето мое и расположбата што ја има и во Министерството за земјоделие и во факторите кои што одлучуваат по ова прашање, се наоѓаат решенија и сум со еден оптимизам и пренесено од тој оптимизам верба до лозарите дека тоа заедничко застапување за решавање на овој проблем со заостанатите долгови кај овие две винари позитивно ќе се реши во престојниот период. Сакам да најавам дека застапувањето за мрзнењата две што настанаа со мразот, дека ќе престое, постапката е во фаза на оценување од Бирото за судски вештачења и се надевам дека намалените приходи од оваа елементарна непогода, дека со застапување и мое и преку надлежните органи, дека ќе биде исто така во еден дел надоместување на она што значи неповолност што ги задеси лозарите со оваа елементарна непогода. Во понатамошниот период исто така ќе ги процесуирам и двата мои закони како координатор на пратеничка група во однос на земјоделието и руралниот развој и законот за вино, во кој што за иднина се предлагаат решенија кои се интерес на лозарите за поорганизиран откуп и редовна наплата на откупените количини на винско грозе за лозарите. На прашањето дали Панчо Минов ќе се најде на листата меѓу кандидатите за градоначалници, Минов вели дека засега неговото име се спомнува само во анкетите. Гром е сконцентрирана на советничката листа, а ние како партија ќе го поддржиме кандидатот на нашиот коалиционен партнер, дециден е републичкиот пратеник. Јас бев во анкетите за кандидати за градоначалник, иначе нити сум се кандидирал, нити имало некои официјални разговори по однос на мојата кандидатура. Ние како општинска организација Гром сме концентрирани на листата за советници, ќе имаме посебна листа на советници, а како кандидатура за градоначалник ќе ја поддржиме кандидатурата од коалицијата во која што припаѓаме, значи Гром заедно со ВМРО-ДПМНЕ.